За секој филм има позитивни и негативни оценки. За новиот филм на Милчо Манчевски оценките на критичарите беа импресивен, храбар и контроверзен. Така беше и по светската премиера, така и овој пат по премиерата во Македонија и отварањето на интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки. За мене како член на жирито најдобро ќе биде да зборувам за ова по доделувањето на наградите, но ми се допадна, бев зачуден дека тоа било вистинска приказна, затоа велам дека е интересен филм. За други, темата на овој филм останала недоработена. Контроверзно. Значи, не е она што Манчевски досега го правил. Тој се обидува, нели, да го поврзи граниот филм со документаристиката. Мене лично темата ми беше премногу тешка. И самата тема не ми беше пријатна, меѓутоа тоа не значи дека на филмот му недостасуваше естетика. Четвртиот филм на Милчо Манчевски е нешто ново. Филмот има три истории, три игри, од кои третата, документарната, за случајот со новинарот Владо Таневски од Кичево, е најконтроверзна, смета селекторот на филмската програма Благоја Куновски. Но Милчо само провоцира, не истражува и не го решава случајот, додава тој. Филм е едно достојно, на високо рамниште, ново, големо дело. Има контроверзии, но дело кое треба да го гледа македонската публика подитно. За жал, нема многу киносали, али кога ќе дојде на телевизија, тоа треба да биде настан, затоа што тоа уметникот не прави лакировки. Ова е опасно реалистичен филм, факт за нашата стварност, за она што сме ние, нашиот синдром. Дали имаме случај Таневски или било што, сите сме на некаков испит, а уметникот е тој да провоцира, а при тоа да си прави своја уметност. Дел од светските критики за филмот беа следни. Реномираната критичарка Ин Томсон од онлайн магазинот Томсон он Холивуд во својата рецензија вели дека Манчевски знае како да направи филм. Никогаш не сум била толку воодушевена од еден филм, вели Томсон. Професорот Ендру Хортон, кој пишува за најогледните филмски списанија во Соединетите Американски држави, во рецензијата за Мајки вели дека како и во Преддождот и во овој филм нема директна врска меѓу трите приказни, освен тоа што Манчевски бара гледачот сам да си ги гради своите врски и мостови. На Variety, весник на холивудската филмска индустрија, не му се допадна експерименталната структура на филмот од два дела играни документарец и смета дека би било подобро документарецот да биде посебно. Критичен е и весникот Нау, кој исто така вели оти не му се допаѓа триделна структура и смета дека трите дела заедно не се поврзани. Мајки е македонски кандидат за Оскар.